Алијанса за албанците вчера откри дека ќе коалицира со Алтернатива на изборите на 12 април. Првиот човек на партијата, Зијадин Села, потврди дека Алтернатива на Африм Гаши ја прифатила понудата за коалиција, а Движењето Беса не. Но што мислат граѓаните за неуспехот на тројната коалиција? Некои мислат дека се уште има надеж за оваа коалиција. Умендој се нука да што РНД. КНД доѓаса чот Башкова. Други пак со став дека ова се случило поради личните интереси на партиите. Поиќо бе се интереса тебе. Но ќе се керт. Но ќе се керт. Кетера он, а тој пале четврти, по една акуза, ме ја пришен Марвешен, потоа нуќе на сикерт. Се нуќе се сикерт, пар комбин, пар така да се дешува. Сигур прехерата да таш. Некои граѓани пак воопшто и не покажа интерес за неуспехот на коалицијата. Ше ме трегу, му страта сам трасајан. Политик, нук ме трасајан. Но што мислат граѓаните за евентуална коалиција меѓу СДСМ и БЕСА? Нук БЕСА. По нук мун се... Меѓутоа, а тој ме без. Мондот. Ед ме бома мирас, ме ја само се бема врва. Па не ма мираш. По скинал не воја не се домај. Нама звете се мирам веш, сколи да се дома, али се дома во Мру, Америка, Русија. Нама звете се мирам сирам веш, па дијава скопа кркуши. Еден граѓанин со став дека Алијанс и Алтернатива не може да ја победат Дуи. Аз ни хер. Но некои пак мислат дека Дуи веќе одамна изгубила. Бедије би мотија се хумт. По преме фиту бедијен, ме бдија до мопнире, пропнири, попле збал ми во ботен. А попле јам бое интерес, ќе да чекаш понтен. Но ќе се кери аз попле кон сикер. Се бокон сикер попле, еле политикан бон сикер. Кај кај се ме мунт. Амо се прон трет. А се прон се бдија јо. А ми донес на арена нук шкон. Сепак вчера лидерот на Алијанс за албанците за време на неговиот говор рече дека секоја можност за соработка е отворена, но останува под знак прашалник дали тоа важи и за Беса на Касами.